Знаете колку е ставката трансфери до невладини организации? 2,2 милијарди евра. Или тоа е 38 милиони евра. Чекајте, чекајте. Во изборна година, нека ми кажат еден критериум по кој трансфери до невладини организации од 2,2 милијарди во изборна година ќе се потрошат, ја денеска ќе потпишам дека тоа е добра мерка. А да не зборуваме за низа на други работи. И затоа сме критични. Затоа велам, ставете ги розевите наочари, нека ви биде розево. Но не е розева состојбата. Доста проблематична. Знаете ли за колку средства во овој момент куборот една голема група на наши сограѓани, а тоа е луѓе со диабет? Знаете ли колку е вкупната сума на средства што би го решило, тоест би не довело на ниво на соседна Србија, нели, на нашата драга северна држава во која што толку многу Газдата веруваме. На српскиот свет. Газдата на српскиот Како што свет. Велат во Европскиот парламент. Така велат, така, нели, така кажа во извештајот на Европскиот парламент. Би се доближиле до нив. А тоа е третирањето на луѓето со диабет тип 1, со инсулински пумпи и сензори за мерење на шеќер, и ризичните категории од диабет тип 2 би добиле сензори за мерење. Ни треба 12 милиони евра. 12 милиони. Еве ги, трансферите се скоро 37 до невладини организации, се 37 милиони евра, не можеме 12 милиони евра да најдеме за категорија 3000, се зборува за 3000 луѓе. А дајте. И затоа велам дека имаме сериозен проблем.